Кочанските кадети, членови на боречкиот клуб Спартак, викендов учествуваа на 13-тиот меѓународен турнир во градчето Галабово во Бугарија. Стојанче Евтимов настапи во категоријата до 53, Андреј Каров до 59 и Петар Костов до 63 килограми. Каров забележа една победа и еден пораз, а поради повреда не можеше да го продолжи учеството. Конкуренцијата на меѓународниот турнир во Галабово била силна, односно настапиле над 200 борачи од 30-тина клубови од балканските земји. Како судија на турнирот учествуваше и кочанецот Љупчо Јанев, според кого, иако тричлената екипа од Кочани не постигнала забележителен успех, меѓународното искуство е добредојдено со оглед што се работи за млади борачи. Поради лошата финансиска состојба во која се наоѓа Спартак, борачите сами го платиле учеството и патот до Бугарија. Во план е по две недели кочанските борачи повторно да учествуваат на уште еден меѓународен турнир што ќе се одржи во Стара Загора, а патувањето ќе зависи од финансиските можности.